Есмер Идризи вика: „Да ви кажам една работа. Овие со партииве аристократски, а не демократски, ја мешаат нацијата со верата, го делат народот во групи.“ Знаеш кој го прави тоа? Тоа го прават луѓе кои што немаат идеја, луѓе кои што не знаат што да прават со функциите и луѓе што не знаат како да го направат животот подобар за сите што живеат во државата. И за да не се занимаваме со прашањата како може да ми биде подобро утре, они создаваат проблем кој што не постои, за да се занимаваме со проблемот, а не со тоа како може утре да живееме подобро. Тоа се душмани, тоа се зулумчари. И такви имаме моментално на власт. Затоа што се неспособни да ги решат клучните проблеми кои што ги засегаат сите граѓани, ги вртат граѓаните едни против други за да можат полесно да ги контролираат и замајуваат. Краделе овие, краделе оние, а уствари сите крадат и речиси никој не сме видели во оваа држава да одговара, затоа што врана на врана очи не вади. И сега ние ќе се расправаме, ќе се мразиме, а нашите животи ќе стануваат се потешки. Ама битно, ќе се удираме у гради дека ние сме патриоти и дека они се патриоти и дека си ја сакаат многу сопствената држава.